Почитувани гледачи, добро ни дојдовте. Ново издание на вашата емисија Агроспектар и содржини кои што се наменети за едукација на земеделските производители за квалитетно земеделско производство. Исто така во емисијата се осврнуваме и на актуелните состојби во македонскиот аграр. И во ова издание на Агроспектар со нас е професор доктор Христо Вучков. Професоре, добро ни дојдовте. Добро ве најдов вас и редовните гледачи на КТВ телевизија. Доаѓајќи према Кавадарци, она време за кое секога збориме како прв осврт во овој наши емисии, навистина застанав точно и видов да ние пред декември месец, втората половина, имавме целодневни сончеви периоди, со температури над 15 степени, 18. Сега гледам, пак имаме сончев период, иако температурите ноќни се ниски. Но, секој овошен вид, растителен вид, би рекол, си има еден свој чин на исполнување на температурна сума. И сега видов, кај овие сензибилни видови, кај баденот и кај некои сливи таму, врсти од сливи, гледам дека сокодвижењето е почнато. А тоа нас се загрижува, бидејќи тек влегуваме во сред зима, до 22 март сме ние зимски период и како ќе биде времето, тоа останува да видиме. Така. Имавме недостаток од влага во почвата, имавме одредена количина на врнежи, меѓутоа како да се чувствува и понатаму недостаток на влага во почвата, бидејќи хидроакумулациите во земјата и понатаму се на оној технички минимум. Нашата акумулација тиквеше, исто така речиси празна и нема речиси никаква промена од последните врнежи. Снегот го имавме, меѓутоа што велат старите, го изаде мразот. Немавме некој посебен ефект во подобрување на хидролошката состојба. Како ова време, како ваквата хидролошка состојба се одразува во земјоделството? Морам да кажам дека ние кога не случајно го правиме тоа, кога одиме во овие наши емисии, прво со освртот за времето и не случајно одиме за тоа, бидејќи на вистина времето е доминантен фактор за екзистенција и успешен аграр. И ако во први, пред нова година ние имавме едно песимистичко наше видување, бидејќи сите акумулација бе под оној технички минимум, полскиот воден капацитет на најниско ниво, влагата буквално ја немаше, а имавме малтене пролетно-летни денови во декември месец, што нас тоа е необична работа. После тоа дојдоа, после нова година имавме 100, 120, 150 и 180 литри во одредени региони врнежи од дош. Меѓутоа, тие врнежи од дош се уште, ние рековме дека се малку, но оние 4-5 дена што имавме врнежи, тоа имавме питоми врнежи со еден континуитет добар, не пороен карактер и така натаму. И гледаме дека навистина од онаа што го констатираме теренот, водата точно се прибра во примарната мрежа, одводна мрежа во реките, отиде и ние, тоа го реков и минатата недела, уште некој ден, ако имаме такво сонце како овие денови што го имаме, ќе кажеме дека дождот ни уште треба. А врнежи, мора да кажеме, влага во почвата се уште недостасува. Причините за таквото нешто минатата недела ги спомнавме и имаше доста дилеми околу тоа колку се абсорбира влагата од тие врнежи од дош. Колку е структурата упропастена и колку абсорптивниот комплекс е опаднат благодарение на тие каолини и монтморилонити, каде што долните слоеви на почвата, а виновата лоза, праската, овошните видови, тие имаат потреба 80 сантима, од 40 до 80 сантима, тука е ризосферниот дел, каде што треба влагата да дојде во права смисла. И наместо тоа, ние имаме пак сушни и те како патлено сушни овај моменти во почвата и буквално мора да кажам дека врнежи уште треба и ги очекуваме да до 22 март
календарскиот почеток на пролетта, иако сега веќе денот гледаме се зголемува и можностите за врнежи треба да бидат поголема реалност, врнежи од дожд и снег. Но морам да констатирам нешто, ова недела баш го обсервирав тоа, во Република Македонија во свое време имаше една поуедначена количина на врнежи во цела држава. Сега микроклиматските разлики се многу изразени. Јас не знам, од медиумите прочитав дека Кавадарци имаше 5-6 сантима снег. Во Битола имаше 35 сантима. Струмица немаше ни 3 сантима снег, 4-5. Значи, таа микроклиматска разлика од година на година е се поприсутна. А тоа воопшто не е добро за Република Македонија. И сега, нас не ни преостанува кога го обсервираме времето, да одиме кон тоа да секој врнежи од дожд, акумулациите да ги примат и на неа да ние направиме стратегија за рационално користење на водата, што секогаш го збориме, а никогаш не го спроведуваме, и сето тоа да биде фокусот кон врнежите од дожд и значи, можност на таа вода, која ќе биде насочна потреба во јули, август, кога ќе имаме 35-40 степени температура, тогаш водата е насочна потреба. А не ние сега да имаме потреба од вода. А сме јануар месец. Еве сега веќе влегуваме февруар, доаѓаат зголемување на денот, почеток на сокодвижење, полскиот воден капацитет мора да биде заситен. И ако овие 2-3 дена се сончеви, јас пак очекувам веќе следната недела да имаме пак одредени добри врнежи од дожд, кои верувам дека ќе го заситат. Врнежи од снег дали се очекуваат? Што вели прогнозите? Врнежите од снег се очекуваат. Значи, ние, иако голем дел од овие повозрастните луѓе велат декември и јануар се месеците во Македонија кога треба да биде заситена влагата. Чим дојде февруар месец, Свети Трифун, почнува активноста кај лозарите, кај овоштарите, градинарите веќе од поодамна почна. Значи, со еден збор очекувам дека ќе имаме уште врнежи од дожд и од снег. На снегот не можевме ни да се нарадуваме, тука бидејќи беше во мали количини и така. Но во Битола задоволството е големо, бидејќи житните култури, кои беа во фаза на братимење сега, тој снег од 35 сантима и неговото перманентно топење е благодет за житата и мислам дека ќе се може да се очекуваат и добри приноси. Со еден збор, ние се надеваме на онаа долгорочна прогноза која следам по долго време, дека веќе в следната недела ќе имаме одредено пореметување на времето и врнежи, и тоа добри врнежи од дожд, па и снег, што е и нормално за тој период од година. Каква е состојбата или каков е импулсот од теренот во повеќето гранки од земјоделското производство? Морам да кажам, ова недела бе сведок на многу производители, квалитетни производители, групации, дружење и така натаму. Наместо јануар месец да биде креативен месец за планирање на производството, јас искрен ќе бидам, чувствувам една анемија по однос на оној елан и влез, еве лозарите, без некаква голема желба што од годините беше и како присутна. Знам, јануар месец дојдели, чекавме да минат овие имен денови, како што е јануар присутен, и во февруар веќе лозарите сака за Свети Трифун да се тоа обележи на еден свој начин. Сега се чувствува една анемичност, едно незадоволство по однос на тоа што ние ова година го имавме, тој импулс од теренот кај мене искрено, после толку години, песимистички гледам, бидејќи кога се сондираат резултатите по однос на тоа каков откуп имаше зелката,
каков откуп имаше сливата, каков откуп имаше оризот, каков откуп имаше японското ябълко, како лозарите има откуп, тука знаеме, како преспанското ябълко и така и така. Значи, седе тутунарите исто така. Значи, буквално, јас имам еден впечаток, иако сум 40 и повеќе години во аграрот, се чувствува една маргинализација на сите оние кои не водеа од осамостојувањето на Македонија. До денес, мислам дека аграрот е маргинално гледан, аграрот е омаловажен, а он е единствениот ресурс од кога се осамостоивме, очекувавме како парче земја, каде што нема нешто што не може да се произведе, и тоа квалитетно, органско и за европскиот пазар да ние дадеме брендирани производи, наместо тоа, јас мислам овие млади луѓе кои се вклучуваат во политиката, исклучиво ради лични интереси, тие не размислуваат дека ако земјоделецот има, ќе имаат и они. И сега гледам како се напињаат таму по политички основи, па за јазикот, па за Бугарија, па за многу работи зборат, аграрот како да е се на тамането, а аграрот е опразнет, каде што младите луѓе ја напуштија државата, немаме млади енергични производители на храна, и тоа е трагично, бидејќи поглавијата гледам сега. Се оди на поглавијата, овој Маричич, јас го гледам, дека ние Европската заедница треба само бендисено да им пратиме хартии дека сме таква и таква земја. Дека тоа поглавје за аграрот е се мед и млеко. А не дека позади имаме опустошени села, имаме узурпација на плодно земјиште и негово трансформирање во градежно. Тоа никој како да не се интересира. Се фаворизираат сега овај, не баре ки ни даде излез на Македонија марихуаната, а тоа е зло кое во Македонија не треба еден грам да се произведе. Бидејќи нашата површина може да роди производи кои се во интерес на исхрана на луѓето и со брендирани производи, што ги имаме можностите за тоа, да бидеме на европскиот пазар. Тогаш поглавијата ќе бидат исполнети. Сега ние имаме опустошен целосно аграр и од сточарството и земјоделското, градинарското производство, лозарството, знаеме лозарите веќе едноставно сака да ги копачат лозјата. Меѓутоа ради субвенциите никој не сака да се откаже. Нешто што исто така е интересен момент, а сакам да го прокоментираме, земјоделските производители генерално се незадоволни од состојбата во аграрот. Тоа е состојба која што се пресликува децении наназад. Меѓутоа, никој не се откажува. И понатаму се произведува, и понатаму се одгледуваат земјоделски култури. Зошто свесно влегуваат во загуби? Или нема загуби, сепак? Тие загуби немат. Тој земјоделски производител трезвено вика: ако политичарите мислат да ме омаловажат, јас можам да екзистирам лично. Не морам да отворам некои големи профити. Иако остваруваат, тие што имаат смислен пристап и квалитетно производство, тие и се е успешни. Меѓутоа, тука државата со стратегијата, имаме Министерство за земјоделие, Министерство за економија, имаме 5 стопански комори. Сето тоа производство кое се произведува во Македонија, тоа мора да биде запознат купувач. Тоа е трагедијата што ние од немањето на стратегија, ние имаме обезглавен земјоделски производител. Еве сега јануар месец, на тие имен денови кога се оди, ти што ке сееш, секој од нив прават размена на мислења кој што да сее. Тоа не треба да биде така. Тоа треба да се каже, Министерството за економија има еден куп луѓе кои немаат столчиња да седнат таму. Стратегијата
Македонија ова година 800 тони домати има потреба за европскиот пазар. Тие сорти. Кај најдобро се успеваат доматите? Тоа се богданци, тоа е струмица, тоа да биде како една обврска и производителот тука ќе биде обврзан да произведе европски производ, нетоксифициран производ, тек тогаш тој ќе ја почитува науката. Сега, науката воопшто не е почитувана. Кој како најде прска, кој како најде фрла ѓубре и произведува и носи на пазарот. А знае ли нашиот земјоделец да ги почитува стандардите кои што ги пропишува науката, со оглед на тврдоглавоста и принципот на традиционално производство? Искрен да бидам, нивните татковци беа тврдоглави и одеа по нивни терк. Значи, агрономот не може него да му кажува нешто, кој он вика, јас сум направен, вика, јас сум пораснал, вика, во нивата, он мене ке ми кажува. Но, нивните поколение, помладите, јас знам кои клиенти ги имам, тие сакат разумно користење на препарати. Вика, не сум луд, 10 пати, вика, плига да ми никне тука, да прскам. Кога со помог на струката, ќе прскам само 3 пати. Не сум луд да фрлам 10 врејки ѓубре, кога анализата ми каже дека треба само 2 или 3. И тој со однос на ѓубре што недостасува во почвата, за да растението го даде генетскиот потенцијал со таа храна, со хармоничен однос и така натаму. Младите тоа го имат веќе. Меѓутоа, никој не им подава рака во тие друштвенија. Друштвенијата се формираат формално или по политички основи, или по двајца-тројца да ги искористат бенефитите што ги има и друштвенијата застанува. А не, еве таа иницијатива што ја покренавме сега, верувам дека ќе сега пролетта ќе тргне кон позитивна насока, да секој член на друштвението биде активист за неговиот интерес. Како тој да произведе поголема количина, поквалитетно производство, со тоа тој ќе добие пари. Али Бранко Азески и компанијата со петте комори, затоа треба да кажат, Македонија има трасиран пат за европските пазари со контактите што ги имаат со тамошните стопански комори. Ние тука, ние ги плодиме нашите стопански комори со меѓусебни препирки и влегување на политиката внатре. Стопански комори, дали требат за Република Македонија 5 такви стопански комори? Која држава сме, со колку народ и кое стопанство го имаме? Дали требат 6 универзитети во Република Македонија? Или еден кај Свети Николе Дима со сите перформанси, со најситно сито и таму, од таму да излегуваат кадри кои се стручни, способни и влегуваат во теренот да решаваат проблемите од сите области. Ние имаме точно пореметен систем во школството, науката. Ако гледате сега во буџетот колку се одвојува 0,01% за наука, тоа е трагедија на нашето време. А она треба да биде приоритет во сите области, научните сознанија да се аплицираат во интерес на добивање на економски оправдано производство, квалитетно производство и задоволство тоа што произведува. Наместо тоа, ние имаме политиканство пуна капа. Сега во политиката се влезени се и се што. Сега ќе се бориме за пописите, дали се 20, дали се 15 или се. Јас сакам во Скопје кога одам да видам во Министерството за земјоделие една табла на која пише Министерство за земјоделие на македонски јазик. И од оздола на англиски, бидејќи доаѓаат странски делегации и така натаму. А не 3 табли, 5 табли. Сега може ромите или власите да кажат, а зошто и да за нас да нема некоја табла таму, на влашки да пише. Значи, Македонија, идентитетот и унитарността треба се задржа. Каде и да бидеш во државна институција, треба да се избориш на официјалниот јазик. Точка. На државата. А дома може секој да си го јазикот... сите свои обреди да си ги има дома. Дали е влаг, дали е турчин, дали е албанец, дали... не е битно. А ние што правиме сега? Пази, званичен, званично лице вика,
ако не бидат под, над 20%, вика, јас нема да го признаам пописот. Ке има политички тоа е, преперки тоа, не, и понатаму. Тоа е нонсенс за Македонија, тоа е најголема увреда за нас, македонците, лично. Ке продолжим понатаму со Агроспектар. Во минатата емисија говоревме за употребата на зеолитите, зеофитите и нивната голема корист во квалитетното производство. Имавме доста јавувања и дополнителни прашања околу ова, кога се аплицира, како се аплицира. Па ве молам, професоре, да дадеме малку и повеќе детали околу апликацијата на зеолитите. Ние минатата недела имавме еден вовет во зеолитите, што тие представуваат во такво тешко време, времето кое го ние правиме, земеделските стручњаци, земеделските производители, ја обременуваме почвата да не го дава она што се од неа очекува. Со минералните ѓубриве кои ги фрламе безобзирно, тоа го реков минатата недела, азот, фосфор, калиум, МПК, 3-15. Последните 20 години на лозјето, 3-15. И сега, кога влезеш во редот, кога се ора, значи каолинот, оти рековме, 3-15 представува 15% азот, 15% фосфор, 15% калиум. Тоа е 45 килограми. До 100 килограми тоа е чист каолин. Тој каолин влегува во структурата на почвата и 15-20 години тој ја учврствува почвата и тоа е една од причините што ние, еве, за 3 дена, 4, сончеви, ќе кажеме, абе, треба дош, немаме дош, види, суво е. Значи, испарува таа вода, не е влегла доле, бидејќи структурно морелонито дува и праве глупости, и тука ние немаме вистинска снабденост на влага на кореновиот систем. А со тоа, приносот нема да биде како што треба и квалитетот на производите. Значи, зеолитите, ние ги препорачуваме не од друга причина. За враќање на структурниот дел и абсорптивниот дел на почвата. Значи, со анализата на почвата, кога се утврди, оти грото од почвите тука се со големо pH вредност. Зеолитот ја регулира pH вредноста на 6,8 до 7,2, што е неутрална реакција и тука има најдобри приноси од секоја одгледувана култура. И се, со примената на зеолитите, едно што се зголемува абсорптивниот комплекс во ризосферниот дел, значи задржување на влагата и користење исклучиво од кореновиот систем, што е многу важно, тој алуминосиликат, тој е минерал буквално од тие вулкански ерупции, каде што тој, освен тоа, со ѓубренјата, а и со самиот матичен субстрат, многу од почвите имаат и тешки метали, кои многу сметат на нормалниот развор на коренот. И тука, тие тешки метали, оловото, кадниумот, цинкот, живата и така натаму, тие зеолитот со таа кристална решетка на јонска основа ги абсорбира и ја фактички детоксифицира почвата и таа добива една сосема друга функција на правилна исхрана на растението и растението го дава од својот потенцијал. Кога треба да се примени? Тој сега со обработката на почвата може да се треба да се инкорпорира на 25 до 30 сантима со обработката на почвата. И тие вумовите што ги има или со расфрлачи. Најважно е да тој влезе во структурата на почвата и тој постепенно се ја ствара таа квалитетна структура и еден нормален водно-воздушен режим 60:40, каде што има нормален доток на воздух, на кислород и нормални функции во, во самата почва. Водно-воздушен режим се вика тоа. И сега, која количина? Ние не сме тука за комерцијализација на тоа. Значи, типот на почва укажува што недостасува, колкава е pH вредноста, колко е ЕЦ вредноста и врз основа на тоа се дава количина и
овај микроназа на зеолит во почвата. И тука целта е да се постигне резултат, да производителот го виде тоа. Ние веќе четврта, пета година со него во градинарството, веќе во градинарските култури имаме фантастични резултати. Е сега, освен во почвата, оние микронски форми од 20 микрона, ние имаме комбинација и прскање на фолиарниот дел, на надземниот дел на растението, со магнезиумот и калциумот. И тука, во фазата на интензивниот пораст на растението, што имаме? Имаме прием од страна на листот, од зеолитот, од тај клиноптеолитот, од магнезиумот, калциумот, и имаме и интензивирање, двократно или трократно поголемо интензивирање на фотосинтетските процеси на листот. А листот е лабораторијата кај што се ствара храната и каде што тој, храната прво доаѓа од почвата во непристапна форма, листот ја трансформира храната во пристапна форма и тогаш имаме нормално цветење, нормално плодоносење и нормален принос на квалитетно производство од секоја одгледувана култура. Таквите нешта, ние, тоа го реков ми минатата недела, јас го знам тоа. Меѓутоа, таквото нешто ќе го повторуваме до моментот додека свати производителот дека тоа е потребно на таквите типови почва. И економскиот параметар да го види дека нема да има голем издаток, а ќе има враќање на структурата на почвата, детоксификација на почвата и квалитетен принос од одгледуваната култура. Тие се, тоа е епилогот од примената на зеолитот. Стручно и квалитетно да се примени. И јас би сугерирал секој што има потреба, мислам има намера, тоа да го направи макар на една површина да ја подели на две, за најдобро укажување, на оваа површина кај што треба да се стави, да го стави, другата нека си, остане без него, да нема. После известно време да ги тој погледне разликите во развојот, во приносот, во сите работи, тек тогаш тој може да каже. Затоа што голем дел од луѓето велат, ја ќе си ставам ѓубре, што е сигурно, сигурно е. 3-15 ки, он 20 години ги ставал, што тој зеолит? И зеолитот не треба да се смета за хранителен продукт како минералните ѓубрива или органските ѓубрива или како овај оние течните ѓубриви. Значи он ги абсорбира нив и ги дотира и кореновото влакно нив ги користи. Значи тој влегува во структурниот дел на почвата и нема да го имаме тоа сега што го имаме. Дојде заврне дош горниот слој, стане као кал. Водата отиде и после известно време пак страда растението за вода. Е сега, најважното, бидејќи зеолитите имаат голема перспектива, во фармите, краварските фарми, ние имаме веќе 4-5 годишни искуства. 50 глави крави, тоа од Холандија, некои проливи, некои болести, некои чуда, мириси и така натаму, со примената на зеолитот, али под надзор на ветеринарен лекар, со примената на зеолитот, ние постигнавме фантастични резултати, каде што млечноста се зголеми, кравите здравствено имунолошки ојачаа, и во фармата кога влезеш нема никаков непријатен мирис, бидејќи точно зеолитот е еден од најголемите абсорбенти на тие амонјачни форми, на мирисните форми. Тој ги абсорбира во таа решетка и нема мирис во фармата. Таквите нешта ние во понатамошните емисии со стриктни примери ќе ги имаме. Но важно е тоа дека е корисно за добивање на квалитетно производство, за враќање на структурата на почвата, живинарските фарми, а во догледно време, тоа и некни и минатата не да го речу, реков, во догледно време интензивно се работи, ќе имаме ние резултати на примена на нанозеолитите во хуманата медицина. Тоа е чудо какви резултати првични има постигнато од нанозеолитите и нивната примена
во организмот, стварајќи имунолошки систем, стварајќи други работи кои опасните болести ги блокира на еден начин и анулира како со понатаму нивниот развој. Таквото нешто, јас мислам дека е корисно за секој, а ние во земјоделието, нашиот дел, сакаме да го ите како примениме, за да ги видиме резултатите од тој природен минерал. Ке се осврнеме и понатаму во емисиите токму на употребата на овој минерал. Да. Тука предлагам да погледнеме прилог кој говори за новини од фитофармацијата. Наши такви прилози кои се од едукативен карактер и во овој месец одиме со една новост која на вистина последен збор од фитофармацијата во светски размери, а Република Македонија на тоа поле бележи на вистина и како добри познавања преку одредени едукации, преку оние активности кои ги имаат застапниците на хемиските индустрии со цел да се добие квалитетно производство со што помалку опасни творби, со што помали резидуи и со што по стручна и квалитетна примена на средствата за заштита на растенија. Ние во овој период со овие нови работи секако ќе воведеме еден патоказ како земјоделските производители кои ги следаат овие наши прилози бидаат обзирни, бидаат едноставно запознаени со оние нови работи кои се од нивни интерес. Бидејќи фитофармацијата е на вистина една научна дисциплина која бележи фрапантен развој, благодарение на оној антагонизам кој се појавува со се поголемо присуство и интензивирање на одредено земјоделско производство. Она суштина или поместување на оние вистински следење на културите по површина, па плодосмените и ред други работи обусловие да во некои површини имаме се поголемо присуство на одреден патоген, одредена болест, одреден штетен инсект, кое нешто секако обусловува воведување на овие нови техники или нови технологии по однос на успешната заштита во тоа земјоделско производство. Мора да кажеме дека тоа што Хемомак го прави во Република Македонија по однос на вградување на оние новости, вградување на оние можни еколошки или биолошки средства е секако чин за поздравување. Тоа треба да имаат и другите компании следливост како и на кој начин да ние нашето земјоделско производство го заштитуваме со не така токсичните творби кои знаат да бидат и како опасни по здравјето кај луѓето. А нашата тенденција кон европскиот пазар е евидентна, затоа треба да се почитуваат оние критериуми кои ние од стручно практичен аспект ги презентираме со единствена цел да имаме квалитетно, нетоксифицирано и економски оправдано производство. Денес ќе кажеме нешто повеќе за една чиста, квалитетна новост. Тоа е клостерот. Тоа е еден инсектицид во ова време, би рекол во поново време, клостер 120SC, каде што сулфоксаминот како активна материја е оној главен и како
важен сегмент за да ние го оквалификуваме клостерот како еден инсектицид со висока ефикасност за инсекти кои имаат устен апарат за бодење и смукање. Што може да кажем за клостерот како една новост? Тоа е еден од последните, ајде да кажем и најновиот збор од инсектицидите за борба против штетните инсекти кои имаат устен апарат за бодење и смукање. Припаѓаат на една нова хемиска група сулфоксамин, која навистина поседува уникатен механизам на делување кој се разликува од досегашните инсектициди. Тој е ефикасен во борбата против многу сериозни штетни инсекти, голем број на земјоделски култури успешно се заштитуваат од тие чинители со најголема популација. Овде се пред се мислиме на лисните вошки, потоа на штитестите вошки, на брашенстата вошка која завзема се поголеми овој размери кај повеќе култури, белокрилката и други штетни инсекти кои имаат устен апарат за бодење и смукање. Карактеристично е тоа што ова новост значи дава една неверојатна висока инсектицидна ефикасност. Што е карактеристичното и новото што не случајно го правиме и го подцртуваме за новост? Значи, со тој механизам на делување, сулфоксаминот, карактеристичен е со тоа што тој со неговата апликација, доброто мешање и добрата микронизација, тој инсектицид со апликативниот дел систематски влегува во растението и неговото движење е навистина интересно, бидејќи има акропетално и базипетално движење. Значи, целосно, горе, доле, странично движење на активната материја која ја поседува инсектицидот и делувањето, што е многу важно, е и контактно и дегестивно. Значи, тука инсектот нема шанса да воопшто преживее. А како делува? Делува токму на нервниот систем на инсектите, односно се врзува со рецепторите и тука при што предизвикува неконтролирана нервна активност која доведува до парализирање, а покасно и смрт кај инсектот, само за неколку часа по апликацијата. Карактеристично е да кажеме за клостерот, тој во догледно време ќе го завземе своето место како еден од најефикасните овај инсектициди кои има широк спектар на делување и висока ефикасност. Најважното нешто за клостерот, што во праксата знае да се понекогаш и промаши, е дека употребата на препаратот треба да биде со препорачените дози за апликација. Тоа е една многу важна работа. Ако не е најважна, која од фитофармацијски аспект е дека средството треба да се употреби со препорачаната доза од фабриката производител и апликацијата да биде квалитетна со максимална микронизација. И при такви услови, клостерот го дава оној посакуван ефект. Употребата на инсектициди со различни механизми на делување. Значи, тоа е една важна работа која треба да ја знае тој заштитар.
кој треба да навистина со одредување на правите моменти, со гледување на ова одредување на дијагнозата на штетникот, популацијата и ред други работи кои се важни за да се постигне овај саканиот резултат. Бидејќи употребата на тој препарат во разните фенофази од развојот на штетникот даваат и различна ефикасност. Друго е кога е инсектот млад, овај во тој прв или втори или трет ларвен стадиум, или кога е во покасните фази пред куклење и така натаму. Следењето на упутството. Значи, во поново време, апликациите секогаш се сведени на тоа да препораката од дијагностичарот, од стручњакот треба да се почитува и не е примерно се исто да во првото третирање имаме една количина на раствор, каде што е листната маса помала, каде што овој треба помала количина на раствор за разлика од по овој касните фази каде што имаме овај повеќе листна маса и треба поголема количина на раствор од хектар површина. Важно за клостерот како новост исто така, тој е од еминентни светски куки препорачан за интегралната заштита на растенијата. Тоа е една новост која на вистина заслужува внимание и која нешто треба да се предпочита да клостерот како новост биде вградена во нашиот систем на заштита. Друго што е важно, овој нов инсектицид кој се одржи активна материја која на вистина дава една квалитетна и долготрајна системична овај ефикасност. Тој системичен инсектицид со таквото акрипетално и базипетално движење, тој влегува во оние најефикасни средства кои овај се во денешно време наоѓаат во фитофармацијата во светски размери. Значи, придобивките од употребата на клостерот можеме да ги декларираме во неколку важни овај сегменти. И тоа е исклучително. Значи, ефикасност во сузбивањето на инсектите во сите земјоделски, сите земјоделски култури, бидејќи, како што рековме, тоа е специализиран точно препарат за оние инсекти кои имаат устен апарат за бодење и смукање. Многу брзо, почетно и долготрајно делување на целите, оние суштински делови, делувањето кај инсектите е, како што рековме, брзо и навистина високо ефикасно. Она што клостерот е со една посебна одлика е оној чин на системично делување во оние фенофази од развојот, побрзиот развој на растението, тој го покажува својот фантастичен системичен ефект со продолжено делување. И со таквото нешто, како препарат, може да кажеме слободно дека во догледно време клостерот ќе си го завземе местото како еден од ефикасните овај решенија по однос на
инсектите кои навистина се нај овој застапени, а тоа се инсектите кои имаат устен апарат за бодење и смукање. А тоа се, како што рековме, баналните вошки кои имаат навистина голем број на генерации, штитастите вошки, брашнестата вошка, сите тие инсекти кои навистина во земјоделското производство причинуваат штети. И оваа новост, убедени сме во едно дека ден порано ќе се најде во тоа земјоделско производство. Имаме полека до крајот на емисијата. Професора е тука на самиот крај, која ќе биде пораката до нашите гледачи, земјоделски производители. Минатата недела ние имавме еден прилог за оние двокомпонентни препарати кои се фактички контролори на производството уште од самиот расад. А за земјоделските производители најголемиот проблем се јавува кога поникне расадот, и тука доаѓа до болести и штетни инсекти за кратко време го ништат производството на самиот старт. Ако минатата недела беше тоа за болести, сега имаме еден нетоксичен, питом, квалитетен, најнов збор на фитофармацијата, кој го видовме, тоа е клосерот, кој навистина дава фантастични резултати со својот шир спектар на делување. И за трипсот, и за лисната вошка, и за пајакот. Комплетно за секој штетен инсект кој дојде во младиот расад. А сега, тој почеток на таквите нешта е сега. И мислам дека тој нов збор на фитофармацијата е за поздравување, бидејќи во своје време, кога имавме отрови од прва група и ги употребувавме кај овие млади растенија во расадо производството, редовно се јавуваше фитотоксичност од некакви, еве, баш и такви денови топлотни кога имаме, температурата кога е висока, мало невнимание се јавува фитотоксичност и расадот буквално изгорува. А тука, со таквата примена на препаратите, нормално со точниот и стручен пристап, тука само може се очекуваат фантастични резултати за добивање на квалитетно расадопроизводство, кое ќе гарантира и квалитетен принос кој ќе одговара за нашиот и светскиот пазар. Ви благодарам, професоре. Благодарам и вам. Тука завршува уште едно издание на Агроспектар. Ви благодарам што бевте со нас. Имајте секое добро со нашата програма.